Македонија и во регионот, како постојано да се двоумиме помеѓу екологијата и економијата. Проблемите ни се представуваат како нерешливи. Треба да ја одбереме или природата, или економскиот развој на заедницата, без компромис. Никој не размислува дека сепак постои начин да ја добиеме енергетската независност што ја посакуваме и да ја зачуваме природата што е толку потребна. Проблемите што ги носат овие дилеми за многумина делуваат далечни, некаде во некои високи планини и за нив непознати потоци. Но овие места се дом и на загрозените човечки и животински заедници. Овој мал поток е дом на голем број животни. Дава вода на околните населени места, но и ги наводнува жедните полиња. Но исто така, овој мал поток може да произведе и електрична енергија за околните населени места. Што е поважно? Дали овој мал екосистем или енергетската иднина на државата? Но овде не станува збор за дебата на политики. Овде станува збор за дебата на вредности. Ако овој мал екосистем не е важен, тоа значи дека ниту еден екосистем не е важен. А со самото тоа, не се важни ни нашите животи, нели? Ono što smo do sada istraživali pokazuje da na deonicama gde postoje derivacioni cevovodi, da je živi svet u tim vodotokovima značajno devastiran ili potpuno uništen, da je došlo do poremećaja režima prihranjivanja podzemnih voda, odnosno da slabe izvori u priobalju takvih vodotokova, a često lokalno stanovništvo ne može više se bavi svojim tradicionalnim poljoprivrednim aktivnostima ili ima otežano snabdevanje vodom za piće. Dakle, sintagma mala energetska korist, a enormne ekološke štete je nešto što odlikuje male hidroelektrane i jasno je da samo oni koji primaju te povlašćene, subvencionisane tarife imaju interes da se to gradi. To nije ni lokalni interes, nije ni nacionalni interes. Министерството за економија првиот оглас за давање концесија на вода за производство на електрична енергија на 60 мали хидроцентрали на сливовите на реките Вардар, Струмица и Црндрим го објавила во 2007 година. Тогашната влада најавила изградба на вкупно 400 мали хидроцентрали. До крајот на 2019 година изградени се 101 мала хидроцентрала, а во иднина се планира засилено инвестирање во изградбата на останатите 300. Сепак, количеството енергија создадена од овие мали хидроцентрали опаѓа, бидејќи реките го губат својот воден капацитет. Но еколошката штета не се намалува. Напротив, веќе се видливи нејзините последици. Поточниот рак, означен како приоритетен вид според Натура 2000, е карактеристичен за планинските реки. Тој го населува делот на реките пред зафатот и по зафатот на малата хидроелектрана. Несомнено е дека сите активности од изградбата на зафатот, како и неодржувањето на биолошки минимум, делуваат како стрес фактори врз овој сензитивен вид. Според сите биолошки и геолошки истражувања, шара е една од најзначајните природни подрачја во Македонија. Процесот за прогласување на шара за четврт национален парк во Македонија трае повеќе од 20 години, но сега е пред самиот крај. Но малите хидроцентрали не само што ја менуваат шара, туку го менуваат и секојдневниот живот на локалното население. Јас сум Армин Љута, јас сум од град Тетово, значи љубител на Шар планина од дете. Исто така сум водич на планинарскиот клуб Пик Трип. Овде доаѓаме
неколку пати годишно, со тури, со кампување. Значи, ова е една од најубавите зони на Шар планина, што се посетува од многу планинари и други туристи и од земјата, па и од надвор. Ова зона е многу значајна за планинарите и за сите љубители на планината, зашто ова го прогласуваат како срцето на Шара, од убавината што ја има и како долина што е. Ова е поткриено од врвови над 2000 метри надморска височина. Овие патишта порано беа како патеки на планинарите, а сега собствениците на овие хидроцентрали тие ги прошириле за да пројдат нивните багери, камиони. Порано ова река исто така течеше и од ова страна. Тука имаше едно мало езеро. Сега тие се сите суви се уништени. 200 метри погоре од ова кај што работат тука е каптажата за водоснабдување на Тетово. Ова проблематика многу се освојуваше низ социјалните мрежи, многу планинари, другари што ги имам низ Скопје, Тетово, Гостивар, реагирале за изградбата на овие хидроцентрали и после се соберавме во еден состанок од Тетово, тоа беше скоро пред 2-3 месеци и заедно ни се придружија и други актери како невладини организации што се бават со екологија, други активисти, експерти и одлучивме ова постапка да ја дигнеме во повисоко ниво. Како некоја група се делевме да протестираме теренски и има некоја група правници ова постапка да ја терат законски и преку државните институции. И ние како Зелен фронт, поред сите постапки, ќе побараме и од општина Тетово, и од Министерството за животна средина да го разгледат уште една ова работа и да ги спречат со изградбата на овие хидроцентрали. Aju i nalt për të cilin ata duan ta marrin, është shpirti i fshatit Brdec. Neve, unë personalisht, si person, jashta bashkësisë lokale, jashta përgjegjësive, asnjëherë nuk do pajtohesha. Asnjëherë të vetme për asnjë kusht, për asnjë kompenzim, për asnjë gjë. 80% të atarit të fshatit Brdec e kemi ujit prej atij ujit. Ai uji është e kristal edhe për pije. I vetmi uji është që kalon për mbi fshat. Ne konkretisht nuk kemi pjaskujt asnjë lloj dokumenti, asnjë lloj njoftimi se këtu bëhet hidrocentral ose diçka e tillë. Mirë po, jo oficialisht kemi kuptuar që bëhet diçka, jo bëhet, po do bëhet diçka. Do me thonë, kur do merren masa për të bërë diçka, neve jemi të përgatitur që ta ndalojmë atë. Me aq sa kemi mundësi. Го имаме проблемот со Шар планина и тој е сега многу актуелен и јас со сето срце се надевам дека тие мали хидроелектрани, 3 на број, кои што се лоцирани на реката Пена, а се наоѓаат во зоната за активно управување и согласно студијата за валоризација, за нив ќе се направи посебен пат да може да се реализираат така наречена бафер зона. Се надевам дека тоа нема да помине и очекувам во текот на сега јавните расправи и граѓаните кои што се засегнати од ова прашање дека силно ќе се спротивстават на реализацијата на овие 3 мали хидроелектрани. Што сакаат властите, ако што целат граѓаните? И дали е возможно да се постигне рамнотежа помеѓу овие две спротиставени сили? Граѓаните, кои го креваат својот глас, може би се сепак
не могни да ја постигнат посакуваната рамнотежа. Во соседните земји, битката на екологијата и економскиот прогрес се на многу позавидно ниво. Има сериозни аргументи на граѓаните, но и контрааргументи на властите. Вести за уништувањето на природата во име на економскиот развој стигнуваат од секаде, па така и од Босна. Сударот помеѓу ставовите на локалното население и интересите на инвеститорите во Босна и Херцеговина ескалира. Борбата за спаз на реката Долјанка во рамките на паркот на природата Блидиње се уште трае без јасно решение во блиска иднина. 2,5 godine traje naša borba. Opština Jablanca izdala saglasnost u smislu da je lokalna zajednica za projekat. Onda smo proveli peticiju gdje je 95% stanovništva reklo ne ovom projektu. Pridružio sam se ovoj borbi jer smatram da živimo historijski moment za zaštitu okoliša u našoj zemlji. Naše rijeke našle su se na radaru privatnih investitora koji dodatno povećavaju svoje bogatstvo na štetu lokalne zajednice. U ovom slučaju investitor će od ovog projekta imati 2 miliona maraka godišnje, dok će sama opština Jablanca imati oko 50.000 maraka godišnje. Oštećen je riblji fond, flora, fauna. Mi smo ostali bez naših kupališta. Doljanka je trebala da bude dio nacionalnog parka Prenč, Vrsnica, Čabulja i Vran. Međutim, izgradnjom ovog projekta sam nacionalni park nema smisla. Traženo je od nas 10.000 maraka štete za organizovanje prvih protesta. U toj tužbi su bile navedene brutalne laži. Mi nećemo odustati ni po koju cijenu, sve dok se sudski sporovi ne završi. Krajnja destinacija je Strasbourg. Mi, mještani podružnica Jelačića i Zlate, smo digli glas protiv ovakvog projekta iz razloga što on po svim mogućim i procjenama i mišljenjima i po svim nekakvim shvatanjima ona nama uopšte nije bila potrebna. Jer mi imamo dovoljno struje. Mi smo kao stanovnici se pobunili i otišli smo na samom početku radova na radilište da skrenemo pažnju, da nismo za to, da ukažemo na propuste, da ukažemo na to da smo zaobiđeni. Međutim, naša lokalna zajednica nije marila za to. Onda smo sticajem okolnosti, nismo imali drugog izbora, formirali smo jedno udruženje pod nazivom Građani za Doljanku. U našoj opštini su investitoru pogodovali tako što su na svoju ruku, bez da su uradili novu studiju utjecaja na okoliš, a to i zakon nalaže, promijenili trasu cjevovoda. Tako što su je spustili direktno u korito. Što niti jedna studija ne bi to dozvolila. Znači, to je već sljedeće veoma grubo kršenje zakona. Stanovništvo je potpuno sprečeno da sprovodi svoje uobičajene aktivnosti i narušen im je mir, a i oni imaju pravo na neki svoj tradicionalan način života. I još nešto treba znati, svi ti investitori su uglavnom ljudi koji su imućni, koji dolaze iz velikih gradova i odlaze u ta prilično zaboravljena i siromašna sela da realizuju svoj interes. A vole često u javnosti da se predstavljaju kao žrtve nekih agresivnih seljaka i nekih agresivnih ekologa, a zaboravljaju činjenicu da su oni došli u neke ambijente i na neko zemljište koje ipak nije njihovo. Од 21. век, развојот е зависен од енергијата. Дури и малите балкански земји имаат потреба од нови извори на енергија. Ова енергија може да се добие, а при тоа да не се уништува природата за секогаш. Влогот кој го дава човекот, создавајќи енергија од малите хидроцентрали, ќе се врати двојно, но не како добивка, туку напротив, како губиток на големи природни вредности. Има ли алтернативни решенија?
Сончевата енергија е многу важен ресурс кој што мора да се користи. Би било добро државата да може да направи одредено пилотирање, луѓето да сватат дека фотоволтаиците се можни и достапни. И исто така убаво би било кога граѓаните би се здружувале во така наречени енергетски кооперативи, каде што тие енергетски кооперативи всушност ќе ги обединат и граѓаните, и проектантите, и изведувачите, за да можат заеднички да планираат за повеќе семејства, за повеќе објекти, на поевтин начин одеднаш да можат да се изведуваат комерцијални атрактивни проекти. Така да тука е еднината. На Македонија и на Балканот им е потребна голема енергија за да го достигнат европското ниво на развој. Нешто мора да се потроши за нешто ново да се роди. Но колку повеќе го одолговлекуваме наоѓањето решение, толку подолго ќе ги користиме фосилните горива. Но Македонија како земја на медитеранскиот појас треба да се насочи на барање енергија од обновливи извори. А најдоброто решение за ова е несомнено сонцето.